Градот со големина на орев кој половина час паѓал во светиниколското село Кнежје им го сотре родот на земјоделците. Уништени се посевите со житни култури, лозја, тутун, раноградинарски култури и овошните насади. На пролетните култури, особено на дињите, бостано речено, лозињата, се оштетени до 100%. Гравови, тутунови, оштетени се до 100%. Житарицата 60-70% и она е по земја. Од кај целата суша, него пред време зема родо, сега и градо. Приноси ќе немаме 1000 кила на хектар, од кои трошковите ни се 25.000 на хектар, а ние добивка ќе немаме по 10.000 на хектар. Жителите на светиниколското село Кнежје, кои егзистираат само од земјоделство и се регистрирани земјоделци, велат дека уништени се 200 хектари на земјоделски култури. Бараат Министерството за земјоделство да излезе на терен и да ги утврдат штетите. Посевите не ги осигурале во компаниите, а дел од нив не ги добиле ниту субвенциите. Зошто не ги осигуравме? Пошто јас сам земјоделец, со години сам земала на време субвенции, сега неам земано ни банка, значи денар. За 16 година што ме следуваат. Денеска па бев да прашам, никој нема одговор да ми каже на тоа зашто. Зашто, како? Значи, ние смо без пари, ете. Не знам со што ќе помогне. Значи, ќе немаме ни пари за нормално, а не за лекови. Штети од вчерашното невреме има и во Теквишијата, каде што градот зафатил поголеми површини со лозови насади во местноста Љубаш.